Здружението на пензионери од Кочани во сабота со спортска екипа од 38 спортисти пензионери во повеќе спортски дисциплини ќе учествува на 20-тите по ред регионални пензионерски спортски натпревари кои ќе се одржат во Македонска Каменица. Домакинот, Здружението на пензионери од овој град, натпреварите ќе ги реализира на два пункта, и тоа на градскиот стадион и во управната зграда на пензионерите. Пред почетокот на натпреварите е планирано свечено отворање на средбите со поздравен говор од домакинот. Здружението на пензионери од Кочани на овие регионални пензионерски спортски игри во Македонска Каменица настапува со 38 спортисти, избрани од општинските натпревари кои се одржаа кон крајот на месец мај оваа година во Кочани и на кои учествуваа 140 пензионери од 15 ограноци на Кочанската пензионерска организација. Најдобрите од нив изминативе 30-тина дена грижливо тренираа и се подготвуваа за настапот во сабота во Каменица. Инаку, Здружението на пензионери од Кочани ќе настапи во следните спортски дисциплини: теглење јаже мажи, шах мажи, стрелаштво мажи жени, пикадо мажи жени, трчање 60 метри жени над 65 години, домино мажи жени, табла мажи, скок од место мажи, фрлање ѓуле мажи и тробој мажи. Најдобрите поединци и екипи со освоените први места во своите категории стекнуваат право за учество на 20-тите републички спортски пензионерски натпревари кои ќе се одржат на 6 септември во Скопје.